Ниче категорично од крстниците поздравуваат Манке, принц виновника, неговите родители и сечки гости нормално. Идемо. И сам. Пата се душа тара. Пата се душа тара. Пата се душа тара. Пата се душа. Ек дуй три шта. Поледи, поледи, поледи. Япа. Точки за Шевцове, 150 точки от кръстника. Рака! Поздрави од Чорбачијата од Румен за најјакија крстник и за најјакија крстника да се живи и здрави оригинално од Таро Румени. Ајде! Също така поздравяват най-прекрасните родители. Нека бъдат живи и здрави цялата фамилия. На една двойка. Ja, idemo! 1, 2, 3! 1, 2, 3!